Само ова ќе ви го кажам. Значи, доколку дозволиме да се развие CBDC на било која банка, ние ефективно преку финансискиот систем си дозволуваме да бидеме модерни робови. Има целосна контрола над вашите финансии. Значи, тоа ќе биде дигитална вредност која што они ја контролираат. Со тоа ќе ве контролираат каде одите, што купувате и дали смеете да купите, кога трошите, така да само вака ќе ви кажам, ако дозволиме на Народна банка на Република Македонија да направи дигитални денари, вие ефективно не смеете да кажете ништо против власта, не смеете да протестирате. Веднаш ќе ви кажам зошто. Кога можеа во Канада, каде што сѐ уште не постои CBDC, да ги блокираат сите нивни сметки и да направат целосен бојкот финансиски на луѓето кои што протестираа против пандемијата, така, замислете што ќе направат во моментот кога вие ќе испаднете на протести против оваа власт, а они тоа не го сакаат. Ќе ве исклучат. Ево копчето. Како принтаат пари, така ќе ве исклучат. Вака ќе направат. Кирил протестирал. Во ред. Три дена нема да може да купи ништо од продавница, после три дена ќе видиме дали ќе сака па да протестира. Ете така. А вие размислете.